Добар ден, почитувани гледачи. Добродојавте во уште една емисија. Денес сакам да зборувам за една доста древна билка, за една билка која што не расте кај нас, односно се култивира кај нас, значи се сади, тоа е нешто во помал број, а токму денес зборуваме за гинко билоба, или уште познато како мантариново дрво. Значи гинкото е наречено и жив фосил, бидејќи е едно од најстарите и најдревните дрвја кои што постојат во светот и воедно е доста лековито. Значи во неговата висина ова дрво може да достигне и до 9 метри, некогаш и до 40 метри, зависно до положбата на ова дрво и каде расте. Ова дрво е старо 3000 години, значи најстарото дрво гинко се наоѓа во Кина, на една планина која што претрпеа доста климатски промени, поготово она што се нарекува ладното доба, значи го претрпело, додека сите дрвја се исушиле. Значи гинкото е единствено дрво кое што останало и кое што може да се најде на таа иста планина до ден денес во Кина. Значи станува збор за билка, односно дрво кое што се употребува во кинеската народна медицина, подоцна и прифатани во јапонската народна медицина, а кај нас е донесено во 18 век и како што реков, за жал не се сади кај нас многу ретко може да се најде, дури може многу ретко да се најде во форма на чај. Значи претежно фармацевската компанија изработува наразлични апчиња од него, односно капсули кои што се применуваат. Неговите листови, како што можете да видите, се зелени, значи зелено-жолти, кои што подоцна стануваат комплетно жолти. Од едната страна се темно зелени до жолта нијанса, додека пак од другата страна, односно од долната страна, се нешто посветло зелени. За лековити цели, значи се бере само листот, кој што, како што рековме, се карактеризира со тоа што листот е рацепен на два дела или некогаш е целосно, на краевите е назабен и листот е жилав, пред се морам да напоменам, значи е многу крут и жилав. Наречено и паткино стапало, бидејќи многу луѓе ги подсетувало, значи листот ги подсетувало на стапалото на патката, па затоа наречено по тоа име во некои држави. Во неговиот состав, значи, има доста јак хемиски состав, има доста компоненти во овој состав, но најглавни се терпеноидите кои што се содржат во листот во гинкото, кои што действуваат на подобрувањето на циркулацијата, и флавоноидите секако кои што се наоѓаат, кои што се добри за ширењето на крвните садови, ја подобруваат циркулацијата и действуваат на заштита од слободните радикали. Листот од гинкото, значи, се бере негде од половината на јуни па се до половината на јули. Иако има доста дебати, значи се верува, некои веруваат дека листот се бере кога ќе пожолтее. Искрено, јас би препорачал, односно како јас го берам негде овој период, односно од половината на јуни па се до половината на јули. Бидејќи сега, како што можете да видите, е малку жолт, така да нема никаков проблем кога ќе го наберете. Станува збор за една билка која што има широк спектар, која што е доста испитана и има една од билките која што има доста направено испитувања и секако е признаена во фармацијата. Значи претежно се употребува за проблеми со главата. Значи сите органи може да се лекуваат со оваа билка, почнувајќи од очите, значи многу е добра за подобрувањето на видот. Оние кои што имаат проблеми со слаб вид, кои што имаат проблеми со перде, катаракта и слично, би требало да употребуваат оваа билка. Потоа доста добре е популарна на сите дека е за памтење, бидејќи ги подобрува когнитивните функции, односно се употребува за памтење, може да се употреби кај Алцхаймерово заболување, потоа може да се употреби кај заборавеност, за фокусирање, може да се употреби кај деменција, значи кај сеопшто Паркинсонова болест, кај сите проблеми со нервите, доста добре е за проблеми со ушите, поготово во спалено средно уво, доста добре е, значи, во болки во ушите, слаб слух, бидејќи како што рековме, самата билка, значи, ја подобрува циркулацијата до главата, ги снабдува сите крвни садови, значи, со крв, а со тоа се средува и проблемот.
Може да се употреби кај синуси, односно проблеми со носот, значи како што рековме, сеопшто целата глава, потоа доста добро е за подобрувањето на циркулацијата низ целиот организам, значи доста добро е за разредување на крвта. Така да сите оние кои што имаат проблеми, односно предиспозиции со згручување на крвта, тромбови и слично, би требало оваа билка да употребуваат, бидејќи една од најдобрите разредувачи на крвта, дури подобра и од аспиринот. Освен што се употребува, значи, за разредување на крвта, многу е добра за артеросклероза, односно чистењето на крвните садови, потоа може да се употреби, значи, кај прединфарктни состојби, односно сите оние кои што имаат предиспозиции за инфаркт, за заекнувањето на срцевиот мускул. Потоа може да се употреби за прележан мозочен удар, бидејќи како што рековме, кај мозочните удари се оштетуваат мозочните ќелии, а токму оваа билка има за задача, значи, да ги подобри мозочните ќелии, односно да ги снабди со доволно крв, а со тоа да се случи процес на регенерација, да се всушност се обноват, да се обноват самите тие ќелии. Потоа може да се употреби кај оние кои што имаат проблеми со циркулацијата, ланни нозе, ланни раце, во форма на чај внатрешно да се припрема, или пак може да се мачка локално кога направена со ракија. Потоа оваа билка би ја препорачал за машката популација, поготово оние кои што имаат проблеми со импотенција, кои што имаат проблеми со еректилна дисфункција, бидејќи како што рековме, самата билка, значи, подобрува циркулацијата, а бидејќи импотенцијата, еректилната дисфункција, проблеми со простатата, сите тие проблеми се како резултат на послаба циркулација, значи послабо количество на крв доаѓа до долниот дел од телото, односно до половите органи. Затоа оваа билка би ја препорачал да се употребува, секако за овие заблувања, значи потребно е 3 до 6 месеци за да се среди самиот тој проблем. Потоа, доста добра билка е за раст, потекнување на раст на коса, доста добра е за плуќе, значи за чистењето на плуќата, поготово кога станува збор за бронхитис, алергии, астма и слично, бидејќи самата билка, значи, ја чисти плуќата, ја обновува, го намалува воспалението и штити од слободните радикали, односно веќе оштетениот орган, значи го заштитува да не се и оштети дополнително. За гинкото неизбежно е да не кажам дека оваа билка е навистина добра, поготово за подобра апсорбција на кислород во нашиот организам. Значи, гинкото го прави истото и на тој начин всушност функционира во нашиот организам. Значи, ги јакне нервите, може да се употреби при стресни ситуации, може да се употреби при панични напади, може да се употреби при епилептични напади. Иако не би препорачал да се употреби при епилептични напади, ќе дознаете подоцна зошто. Но претежно за астматични напади, панични напади би требало да се употребува оваа билка. Може да се користи, значи, како што рековме, кај стрес, може да се употреби кај мигрена, кај главоболка, кај вознемиреност, кај депресија, кај несоница. И секако морам да кажам дека оваа билка е навистина добра за лекување на диабетес, односно на лекување на шекер. Како да припремите, значи, лекови чај од оваа билка? Оваа билка, значи, се припрема така што се зема едно кафено лажиче суви листови кои што се сецкаат, се сушат на пробени места, добро се иситнуваат и потоа едно кафено лажиче се зема од билката, односно од листовите, се попарува со една шолја зовриена вода. Да стои тоа поклопено 20 до 30 минути, се процедува и се пијат вакви по 2 шоли на ден саба или навечер. За подобрување, значи, на мозочните ќелии, односно за подобрувањето на памтењето, воено за шекер и сите наведени заболувања, значи можете доколку имате гинкото, бидејќи ова не напоменав дека ова гинко е од мојата градина. Гинкото, значи, се го имам насадено, гинкото се зема, значи, 2 листа од гинко, добро се џвакаат, да испанат соковите и потоа се готат. Ова се прави секојдневно, како што рековме за сите веќе споменати заболувања. Јас од гинкото правам, значи, тинктура, односно капки, кои што можете да ги најдете кај мене. Значи, овие капки ги употребувам за лекување на сите овие состојби кои што веќе ги кажав. Освен тоа, значи, освен капки и чај од гинкото, можете, значи, да направите и масло, кое што ќе го внесувате на тој начин во телото, но јас не би ви препорачал, значи, во форма на масло, бидејќи станува збор за доста крута билка.
Па така, значи, претежно или во форма на капки, или во форма на чај, или како што рековме по 2 листа на ден да имате, односно да жвакате за подобрување на сите веќе наведени заболувања. Кој не смеа да употребуваат оваа билка? Тоа е многу битно, бидејќи гинкото, како што рековме, е доста испитена билка и се знае веќе всушност дека е контраиндицирана со неколку лекови. Првата контраиндикација која што има оваа билка е така што не смее да се пие напорено со висок, односно со апчиња за висок крвен притисок. Зошто? Бидејќи може да направи премногу голем пад на притисокот, па да се случи нели да имате низок притисок, затоа не би ви ја препорачал во вакви случаеви. Потоа не би ја препорачал да се комбинира напорено со антидепресиви, апчиња за смирување или слично, бидејќи може да го зајакне самиот ефект, па потоа да спиете подолго време или да направи некоја друга посериозна последица со здравето. Потоа не смее да се пие напорено со аспирин, не смее да се пие напорено со ибупрофен, не смее да се пие напорено со андол, односно севкупно не смее да се користи оваа билка напорено со веќе апчиња за разредување на крвта, бидејќи може да ја разреди, односно ја разредува дополнително крвта, тоа ви е како да сте земале дупла доза од самиот лек, бидејќи оваа билка има ист ефект како што има аспиринот, не е ни повеќе ни помалку, затоа внимавајте да не дојде до крварење, бидејќи напорено доколку се зима може да дојде до крварење и да настане нели не дај Боже мозочен удар или други заболувања. Исто така морам да напоменам дека оваа билка не смее да се употребува напорено со лекарства за епилепсија, односно сите оние кои што имаат проблеми со епилептични напади, кои што имаат проблеми со епилепсија, треба да избегнуваат оваа билка. За сите други, значи можете слободно да употребувате и секако нели внимавајте да не направите, секако доколку имате нели некоја терапија, доколку земате некоја терапија, консултирајте се со вашиот лекар дали смеете да користите гинко. Гинкото можете да го најдете и во аптеките, но јас лично не би ви препорачал, бидејќи тоа е во форма на капсула. Јас не би препорачал гинкото да биде во форма на капсула, значи претежно барете го како чај или во форма на тинктура, како што рековме, бидејќи така сте сигурни дека имате добар и квалитетен лек, а дека не е нешто стоено. Да напоменам дека исто така гинкото е наречено и жив фосил, бидејќи како што рековме една од најстарите билки кои што постои до ден денес. Се надевам дека после оваа емисија дека ќе успеете да пронајдете оваа билка, дека ќе ја насадите, ќе имате во вашите зборови. Значи кај нас се наоѓа нешто поретко, претежно гледам дека последниве неколку години се сади во паркови, значи има по парковите. Претежно, пак ќе кажам, станува збор за многу ретка билка, иако во кинеската и јапонската медицина се употребува за многу заболувања и лекува многу заболувања. Може значи да се најде машко стебло, односно постои машко стебло и женско стебло од гинкото, без разлика кое да го најдете може да се употребува, бидејќи се употребува само листот и како што рековме, пробајте да најдете, имајте ја во вашата домашна аптека, бидејќи не знаете зашто можете да ја употребите. И секако морам да напоменам дека оваа билка се пие значи во период од 10 дена, потоа се прави пауза од 5 дена и повторно се продолжува третманот. Ви благодарам уште еднаш за вашето присуство, се гледаме во наредна емисија. Поздрав!